Европската агенда на Ковачевски е крими, а нашата агенда е борба против неа, изјави првиот опозиционер Христијан Мицковски по прашањето на Ковачевски да ја објасни агендата на ВМРО-ДПМНЕ. Никогаш нема да бидам дел од она агенда која што во своето множество опфаќа милионски имоти на млади господа во центарот на главниот град Скопје, без да има јасно потекло како го стекнале тој имот. Нема никогаш да бидам од она агенда која што тие ја нарекуваат европска, каде што се местат тендери во четири очи, се крадат граѓаните, каде што здравството ни е катастрофално, а пациентите умираат во ходниците, каде што учениците книгите ги добиваат на крајот од учебната година, наместо на почетокот, каде што земјоделците, појдете денеска во Источна Македонија, ќе видите дека и покрај тоа што акумулациите се преполни поради неисчистените канали, не можат да добијат вода за наводнување на своите посеви. Јас дел од таква европска агенда каква што промовира владата на ДУИ, поддржана од Ковачевски и помалиот коалиционен партнер СДСМ, нема да бидам, бидејќи за мене тоа е крими агенда, не европска агенда. Според Мицковски, доколку сакаме излез од оваа агонија, потребни се предвремени избори. Ако сакаме да ја прекинеме оваа агонија, ако сакаме Македонија да оди напред, ако сакаме Македонија вистински да чекори кон Европската Унија, а не според оние европски вредности кои што ги прокламира владата на ДУИ, поддржана од СДСМ, тогаш час поскоро 120 пратеника треба да гласаат за распуштање на парламентот и да одиме на предвремени парламентарни избори оваа есен, бидејќи секако напролет не чекаат редовните парламентарни избори.